На пределот на десната страна, под окото имаше модрица, имаше гребнатина, имаше повеќе видливи ствари, беше бебето вознемирено. Негователките тврдеат дека тоа е нормално за бебе да е вознемирено, да биде изнервирано и растеле заби. И тоа било причината што од нервоза на самото бебе самата си се повредила. Снимката јасно покажува коскена фрактура на пределот на клучната коска. Бебе од 11 месеци не може само да си ја скрши коската. Тоа бебе било под надзор на негователките, кои што во моментот на настанатата повреда, дали се они фактор на повредата, дали они ја предизвикале, дали не внимавале на неа додека се случило ова, не знаеме. Барам одговорност од сите институции надлежни